Во саботата во салата на Мултикултурниот центар во Кочани, Советот на општината ја одржа 42-та седница, на која советниците дадоа зелено светло за двете точки кои беа единствени на дневниот ред. Усвоена е предлог одлуката за донесување на деталниот урбанистички план за градска четврт 5 од ГУП за град Кочани, општина Кочани, кој претставува граница на генералниот урбанистички план на север, особина на улицата Цветан Димов на исток, особина на улица Љупчо Сантов на југ и особина на Кочанска река на запад, со вкупна површина од 81,32 хектари. Во саботата на седницата беше усвоена и предлог одлуката за донесување на деталниот урбанистички план за градска четврт 14 од ГУП за град Кочани, општина Кочани. Границата на планскиот опфат на овој урбанистички план ја опфаќа особината на Кочанска река на исток, магистралниот пат Штип – Кочани – Делчево на југ, особина на југ Димитар Влахов на запад и особина на југ Стево Теодосиевски на север, со вкупна површина од 40,21 хектар.